Планинарскиот спортски клуб Осогово од Кочани овој викенд одбележува 20 години од неговото постоење, а преку низа настани ќе се одбележи овој јубилеј. По тој повод на Спортско-рекреативниот центар Пониква ќе се одржат неколку настани, кои ќе започнат во сабота навечер со диџеј на отворено и ноќевање на отворено со шатори со опција и за хотелско сместување. Во недела се предвидени три спортски настани. Планинарскиот спортски клуб Осогово престојниот викенд одбележува 20 години од своето постоење преку низа на настани кои што ќе се организираат на Спортско-рекреативниот центар Пониква на Осоговските планини. Предвидено е на 1 јуни во сабота вечерна забава со диџеј на отворено и ноќевање на отворено со шатори, а за оние кои што не сакаат да ноќеваат на отворено, предвидено е хотелско сместување. Во недела веќе предвидени се три спортски настани. Првиот е трка од Ивков преслап преку скијачката стаза број 3 до манастирот Свети Василий, која што се така наречена вертикална километарска трка. Понатаму има планинарска тура од паркингот на МВР до врвот Панагјур и до манастирот Свети Василий и трка, планинарска трка, која што ќе се одвива по истата патека од паркингот на МВР до врвот Панагјур и до манастирот Свети Василий. На овој спортски настан учество може да земат сите планинари, рекреативци, љубители на планината и природата, без да имаат потреба од било какви кондициски и спортски подготовки. Ги покануваме сите планинари, рекреативци, љубители на планината, на природата, значи не се потребни никакви посебна кондициона спрема. Секој кој што мисли дека може да учествува и на било каков начин дека може да учествува, е добре дојден. Пријавите веќе се во тек и може да се пријавите во Планинарскиот спортски клуб Осогово. Во однос на самата агенда, во сабота во 15 часот е предвиден прием на гости и нивно сместување, додека пак во недела самиот настан започнува во 9 часот наутро.